Фирмата е македонско-германска инвестиција. Од 99-та е формирана како компанија. Почнува со производство 2002-та, како што рековте. Почнува со 25.000 кокошки несилки. Во моментов имаме 120.000 кокошки несилки плюс 60.000 јарки кои што се подготвуваат за производство. Еден заокружен процес, нели, на одледување на живината во согласно со сите стандарди што се во делот, нели, на здравствената заштита и благосостојбата и исхраната на животните, и по таа логика сме и одобрени за извоз во Европската унија на конзумни јајца. Таков имаме имплементирано ISO 22000-2018 хала стандард, одобрени сме за извоз во Европска унија на конзумни јајца и одобрени сме за извоз за НАТО сили и за американската војска секаде низ светот. Секојдневното производство со 120.000, односно 180.000 единки живи кои што ги храните, и вие имате толку адекватно, нели, ѓубре на дневна основа, некаде околу 12, 13, 14 тона фецес кои што имате продукција на дневна основа. И во тој период, значи, тоа постоја одреден период, постоја неколку месеци, година, дена, станува проблем. Што со тоа ѓубре? Значи, не може нивата свето тоа да го абсорбира. И фактички компанијата доаѓа во една ситуација каде што гледа дека не му е заокружен системот, дека некаде има кое што е некое си тесно грло во смисла, нели, на секојдневното менажирање на работењето, нормално и загадувањето на животната средина. Веќе во тој момент компанијата, собствениците на компанијата почнуваат да размислуваат што и како да се адекватно складира тој отпад, и почнуваат, нели, една прошетка, едно видување на терен, на пракси што се применуваат во Европа, во повеќе европски земји, како го решават, и доаѓа на една идеја дека постои начин да се добие соодветен третман, значи со минимален импакт на животната средина, да се остварува, да се прави бизнис. И, значи, доаѓа до идејата на изградба на биогасната централа, односно биогасна термоцентрала, би го кажал, каде што би се произведувала енергија од отпадот, а и од отпадот што ќе остане од процесот, нели, на производството на биогасот и електричната енергија, пак да добиете еден производ кој што е еколошки прифатлив, а тоа е пак ѓубре, биофертилайзер, кој што е комплетно органски, кој што воопшто нема хемија, и истото тоа пак да се користи за оплодување на земјата. Ние откупуваме, односно земаме и отпад од животинско потекло, нуспроизводен животинско потекло од категорија 3 и категорија 2 и од околните фарми. Значи, да речеме, свињарската фарма во Челопек, од млечната индустрија, Судутка, значи, она што до сега загадуваше околина, ние и тоа го собираме со специјални возила, го носиме кај нас и го обработуваме, односно го преработуваме заедно со нашето ѓубре и произведуваме електрична енергија. Значи, овој контекст не веќе излегува од рамките на едноставно правење само, нели, на бизнис и само од логика на да речеме, одржливо производство, одржлив развој, да речеме, само на нашите компании. Значи, веќе влијае и на компаниите во околина. Во тој цел процес, како рековме, добиваме електрична енергија зелена, еколошки прифатлива. Од производството имаме биоотпад, кој што пак е органско и кое што е чисто, апсолутно искористливо, нели, за земјоделското земјиште, за оплодување како фертилайзер, подобруваш на својствата, значи за таа количина намалуваме користењето на вештачките ѓубрива во оплодувањето на земјата што ја работиме во нашата последна инвестиција во Прилепско. Значи, тука имаме уште една добивка и сега имаме сегментот, нели, на топлинската енергија. За жал, ние дел од топлинската енергија го користиме за загревење на фармите, нели, каде што стојат кокошките пелињата, нели, за топла вода низ сите фирми, за грејење, нели, на просториите низ компанијата, значи да им заимаја за топла вода на технолошкиот процес, и покрај тоа имаме вишкови на електрична енергија која за жал оди во природата. Ова ваков вид, нели, на концепт би значило одговор од многу сегменти. Значи, не само од економски аспект, не значи само од одржлив развој, него посебно од животната средина, па и од здравствената заштита на луѓето и на животите. Но не може да не биде само профитот императив. Значи, ние обстојуваме, живееме во оваа средина, заработуваме во оваа средина. Нормално дека бизнисот се движи само, значи, нормално дека бизнис се прави ради профит. Ама не може да биде тој најголемиот императив, значи не може да биде безусловен тоа. Значи, оно што ви реков, не можете вие да правите,
максимална добивка без да внимавате на негативниот импакт кон животната средина. Да е и воздухот, да и земјата, да се и водите. И ние сме во план, таму имаме и маркица сега, значи, и во брзо време да изградиме уште една ваква централа, гасна централа во Прилепско, каде што пак ќе ни овозможи користење на отпадот од животинско потекло, пак за производство на електрична енергија. И последната таму више инвестиција е фотоволтаична централа, ама тоа е веќе